Балетскиот спектакл на Македонската опера и балет за Клеопатра, најмистериозната жена на античкиот свет, легендарна освојувачка на срцата, љубовница на Цезар и Марко Антонио, последната владетелка на Египет која повеќе од 2000 години ги инспирира поетите, сликарите, композиторите и режисерите, на 2 март ќе гостува во Центарот за култура во Битола. Со овој настан воедно започнува и концертната сезона во Центарот за култура. Тоа е навистина претстава која што побуди огромен интерес. Премиерата ја имаше кон крајот на 2016 година и ексклузивно прв град каде што доаѓа после Скопје е Битола. Веќе има огромен интерес. Билетите ќе бидат речиси месец дена порано пуштени во продажба и очекуваме сала исполнета до последното место. Соработката со МОБ е повеќе од одлична и посебно ни е драго што прима балерината Александра Мјалкова повторно заедно со целиот балетски ансамбл ќе гостува во Битола. Во балетскиот спектакл на МОБ Клеопатра се ангажирани оркестар, хор, балетски групи, мимичари, циркусни уметници, фолклорни групи, дури и дресирани животни. Истиот беше создаден специјално за Македонската опера и балет, на кој работеше меѓународен тим на автори од пет земји. Картите за балетот Клеопатра од денеска се пуштени во продажба.